Скопското јавно обвинителство нема оформено предмет за автобусот со број 58, кој целосно изгоре во Скопско сопиште. Оттаму ги повикаа службите кои го воделе случајот, доколку утврдат дека станува збор за саботажа, како што се сомнева директорот на ЈСП Кушовски, да го известат обвинителството, за да можат да постапат. До овој момент до Основното јавно обвинителство Скопје не е доставено известување за настанот. Службите и вештите лица кои пристапувале на терен, доколку утврдиле дека има сомнеж за сторено кривично дело или намерна саботажа на автобусите, имаат обврска за тоа да го известат обвинителството, кое веднаш ќе постапи согласно своите надлежности. Претходно, директорот на ЈСП, Драги Кушовски, за медиумите изјави дека претпријатието веќе има одредени сознанија во врска со пожарите во нивните автобуси и ја отвори можноста дека се вршела саботажа. Синдикатот на ЈСП реагираше на изјавата на Кушовски, барајќи од него да се извини за искажаните сомнежи за саботажа на автобусите. Оттаму побараа одговорност, оти секојдневието на возачите станува сѐ постресно. Бараат детална истрага и надлежните органи да реагираат за во иднина да не се повторуваат вакви незгоди. Де некој возило не влече, де некој возило нема парно, во тоа ладното парно немале. Делови нема, ги враќаат назад, 58-миците беа стварно буквално без еден ден, ни едно возило немаше таму. Не само тоа, има другите возила, значи безбедни, можам да речем 40% се исправни возилата. Треба подобро, нека се извини тој народ таму, директор да рече извини, дека стварно згрешив, пошто бев револтиран, пошто за вака нека се извини подобро и нека видат стручњаците што се за надлежни на тоа, нека утврдат што бил причината. Инаку за шест месеци се запалија четири автобуси на ЈСП, додека извештаите на претпријатието покажале дека возилата не биле редовно сервисирани, а дури и за наједноставните процедури, како што се промена на антифриз, се барало одобрение од директорот.